сербската и косовската полиција, а таа вежба се однесуваше на спречување на прекограничен криминал и на опасни криминални групи. Со тоа, навистина, покажуваме дека нашата соработка не само што продолжува, туку таа се продлавочува. Покажува дека двете полиции, македонската и косовската, се одлично подготвени и на оперативно тактичко ниво, меѓутоа и на организационно техничко ниво, и тоа представува гарант за мирот, за безбедност и стабилноста и на граѓаните на двете држави, и на нашите држави, меѓутоа и на целиот овој регион. Ова беше од исклучително важност да се упати една силна порака дека ние како држави и како полиција сме подготвени да се спротивставиме на секаков облик на криминал и заеднички да делуваме за судбиване на било каква криминална група која што посакува да го наруши јавниот ред и мир или пак да се занимава со едни големи облици на прекограничен криминал. Исто така, во рамките на оваа посета ги потпишавме двата протоколи. Едниот е завршење на гранични проверки од одделот на железничкиот сообраќај и вториот, што го потпишат директорите на двете полиции, се однесува на соработката полиција помеѓу македонската и косовската полиција. Така да очекувам дека ова порака на партнерство ќе продолжи и понатаму, дека нашите односи ќе ги продлабочуваме, дека се повеќе области ќе бараме во кои што ќе соработуваат двете полиции во интерес на граѓаните на нашата држава.